Union dečki posle spotot kako mene, pa mislam deka od koja slavihme za milionče, go nemam videno. Oj. Dečko što sakeo vidite. Evo, si odi, Duri, si odi, zašto si odi, brat? Reunion vigam od... Kaj si, ve? Kaj si ti, ve, brat? Samo što go dogovorihme mnata, preubav preček, lele, znači preubav, abe, i svadiv koliko je seriozno ova, sad se mislom pesnata, dali je dovoljno dobra za tuka, brat? Ima neko orkestar tuga da fatam, brat. Ne, vidi, toa nema se gleda na spoto, deka je mnata, ama mna da snijam, ide gas. Dostavuvač od na GP Clothing. Опа. Пробав да дизајнирам блуза, тоа испане. Јас сум гол моментално. Е, ти кажав димензија, знаеш. Ова е најбрзиот мотор на светот. Еј, Марио, крени рака, брат. И земавме од веле со прека. Чеки, види го, види. Значи, дечки, откривме дека песната на GP има многу сос, сос. Е, као сте GP-ери, добро дојдовте уште едно ново видео. Што се прави тука, бе? Пропопо. Се. Еј, абе GP? Абе Стефан? Еј, абе, добро. Абе, ти си оној со мрната рака, стеди флоу. Што е ова, бро? Много нешо. Е, тоа е heavy machinery. Ратата? Ратата. Со поишета. А со вуферов што правиме? Еј. Со вуферов во соба. Со вуферов што правиме? Ае, брат. До 20 го попушти, брат. Замисли до 100, брат. Како вгаши има, брат? Од камера. Посебно кога гледам ние. Само малку позади. Брат, ме учи како да... Абе, не, не си сериозен, знам како да едитирам. Ей, како да го направам? Така, брат. Покана? Чети, ајде. Ајде. Чекај, нека помине. Ајде. Четири. Гас! Сад смо пред Приварна скупина, зееме кола и за нашите гости. Тоа е брат спот за GP. Шо да правим? Види, мали, кај си бе мали? Уморен е. Уморен е, многу го искористив. Ама ако, добро дете е битно, сите subscribe. Абе, кој е тоа со кока-колите? Поможеш тоа? Ајде гуре, газ, газ, со глава, со глава. Со глава ГП. Браво ГП. Имаме течки на пазарење. Имаме да земеме уште неколку кока-коли. Ама не го тоа. Не, наше, не е наше. Јок. Уште неколку кока-коли, многу круасани за сите гости. Од сега сум сакал да го направам ова. Ле, многу е мерачки, брат, ајде. Нели? Ама не може ради овие. Извај тоа откорни се, брат, не е твој. Вакви? Може, какви било. Колку има, брат? Многу има, брат. Ајде земи што три за среќа. Еден, два, три. Цјално празно, све е овдета, да ги уште неколку кога коли, па шо немаме тоа. И намачиме на класа. Ај напиши овде GP, брат. Хајде сега да те видам, господине. Човек се спуста, брат. Газ, газ. Не, не е лага. Чекај. Еј! Следна сцена. Ајде еден од вас двајца кој се беа пие кола. Кога гледаш GP, дечки вие заинтересирани позади сите. Гледа го GP, смеј се. Ja dojdem za kačku od toga.
силен аплауз за нашиот GP и неговиот нов хит сингл. Но тоа не е се. Ајде, 3, 4. Уште еднаш. Ај вози да не те гледам. Ај вози да не те гледам. Црвено е, брат. Ајде, зум, зум, зум. Пеј го, брат, сега слушнем, ајде. Не го слушам, брат. Браво, don't tell me how to work with my camera, окей? Еде го фатиш се она... Окей? Да, да, да. Окей? Да, да, да. Да! Да! Добро. Га! Ај, нема да најавам ништо, сакам да кажете сите. Дечки, тоа беше тоа! Чекај, чекај, кај! Брат, 3, 4... Дечки, тоа беше тоа за... Да, утро, ајде, газ, касирај. Тоа беше тоа за овие задкамеросани сцени од Нема Боље. Знам дека ви се допадна, доколку ви се допадна, не заборавајте го погледнете тоа лайк опче, доколку не дислайк, немам дружно повеќе да кажам, освен што е премногу топло и не се дише и затоа сум вака. И за крај уште еднаш едно огромно фала до сите учесници, делот им од фанови, сите што бевте дел од овој спот, бидејќи мислам дека го направивме најакиот, најзабавниот, најпрекрасниот спот до сега, така што сега само погоре и само повеќе спотови правиме за песни и за било какви други проекти. И е, уште еднаш тоа беше тоа, се гледам во наредното видео. Поздрав, бидечки! Нема боље, нема боље, нема боље, нема...